Од страна на пожарникарите, инцидентот денес е пријавен во полиција, полицијата работи на негово расветлување. Апелирам до сите граѓани да имаат во предвид дека пожарникарите не се супермени. Тие можеби се храбри, можеби се пожртвувани, но не се супермени и не можат за минута да стигнат на секоја позиција каде што гори. Потребно е време да се качат во возилата, да ги запалат возилата и да возат до местото каде што има пожар, а за тоа се потребни по некој пат десетини минути, а некогаш и многу повеќе. При тоа, граѓаните треба да имаат во предвид дека во секој момент постои опасност, односно можност во исто време да има повеќе пожари на таа територија која што ја покриват локалните пожарникари и нивните екипи да се расфрлани на различни места. И по тие причини понекогаш во почетниот одговор да дојдат помалку пожарникари отколку што тоа граѓаните го очекуваат. Токму затоа ги повикуваме граѓаните онаму каде што можат да помагат на пожарникарите, а не истите да ги напаѓат, да ги навредуваат и да им се закануваат. Јас го разбирам револтот на граѓанинот, на човекот кој што претрпел голема загуба, бидејќи изгорела неговата штала во која што чувал поголема количина на тутун, но неговото однесување не помогнало да се надмине ситуацијата. Можеби, доколку не дејствувал нервозно, можеби штетата ќе била помала.